сите се против песоко, што се краде, значи не се уредува речното корито. Тоа е катастрофа, криминал голем се работи. Веројатно оваа година максимално се врши контрола да биде се во најдобар ред. Значи, ако некоја се крадело 80%, сега тоа е сведено на минимални. Ама сепак се краде. Јас не можам да кажам дека никој, јас лично не сум фатил. Нашата минатонеделна сторија за злоупотребите на дозволите за уредување на речните корита мотивира и други мести заедници да побараат медиумско внимание за слични локални проблеми. Само звукот на пилите на брегот на Пчиња ја нарушува тишината во запустените краишта на Скопско поле. Веднаш за дрвјата позиционирани се багери, тука се заради ископ на речен песок. Овие ридови се создадени со ископ на песок од реката Пчиња во Скопско Горно Конјари. Локалните жители веќе цела година протестираат против ископот и велат дека нема да дозволат да се транспортира од селото ниту едно зрно песок. Под налетот на камионите велат дека попуштили мостот. По 50 тона се товара еден камион. Изобрануваме од лани цела година. Цела година више. Не и дозволуваме, меѓутоа, кога можеме, кога не можеме, и пак ќе пробујаѓат. Тоа е. Сплотени во маката, група жители од Горно Конјари, поддржани од околните села, не однесуја покрај брегот. И целта нивна не им ја ништо друго, само корупција, песокот да го продадат. Горно Конјари е дом на едва и 200 жители, главно земјоделци кои поради длабењето на реката мака мачат да ги наводнуваат нивите. И нас старите за година-две ќе не иселат од тука, затоа што ќе немаме услови за живот. Да се занимаваме сточарство, треба да произведеме храна. Како да произведеме храна кога немаме вода? Да живееме во селото ни треба вода. Како да живееме кога немаме вода? Имаме вода од која што е само техничка вода. Не може да ја користиме за пиење. Од друга гледна точка, овде беше Божја убавина, рај за очи. Природа, зеленило, шума, джунгла права. Јас повеќе пати потенцирам, плуќата, белите дробови на овој регион се ништат. Горно Конјари подолго време е мета за ископ, но мештаните велат дека последните две години состојбата ескалира. Нема сила да ги сопре некои овие узурпатори. Се е тоа искорумпирано, додека побараш заштита, веќе тие знаат, додека отидеш во полиција да поднесеш поднесок за протести, веќе тие си известени, полицијата е на нивна страна и така. Уште една исто таква петиција. Освен протести и петиции, локалните жители се обратиле и директно до владеачкиот СДСМ, а летово и до премиерот Зоран Заев. Премиерот кажа дека изричито забрането е да се црпе песок во реките низ државата. Тоа станува збори за вашата река и дадоа забрана луѓето. Кажа, не може, но тоа кратко траеше. 360 степени веќе објави дека под превезот на потребата од уредување на речните корита заради превенција од поплави се случуваат големи злоупотреби со безмилосно ископување песок од реките. Според регулативата, речните корита во градското подрачје ги уредува локалната самоуправа, а се што е надвор од ГУП-от е во ингеренцији на акционерското друштво Водостопанство. Тие се носители на дозволите што ги издава Министерството за животна средина. Бидејќи немаат собствена механизација, и општините, и Водостопанство, и Скопот го препуштаат на приватни изведувачи. Фирмата што го вади материјалот, освен што има обврска да го уреди речното корито, им плаќа на Водостопанство или на општините за извадениот песок, кој го транспортира до сепарација на преработка и го продава по многу повисоки цени. Носител на дозволата за уредување на речното корито на Пчиња во Горно Конјари е акционерското друштво Водостопанство. Повторно, поради недостиг на механизација, ангажирана е фирмата Генекскоп Дојел Скопје. И ангажираната фирма ангажирала подизведувачи, па на терен е механизација на Прогрес Компани. Водостопанскиот инспектор од животна средина, по увидот на терен во проектната документација и во договорот, утврдил серија неправилности. За изработка на проектната документација АД Водостопанство нема објавено јавен повик и нема образложение по кој критериум е изработен проектот. Купувачот Генекскоп со договор соврзува ископот на песок да го врши со собствена механизација, а склучува договор за деловна техничка соработка со фирмата Прогрес Компани. Договорот не се прекинува поради непочитување на овој член.
На терен нема уредување на речно корито со прагови уредени косини по проект. АД Водостопанство, иако има обврска да изврши геодетско мерење, не доставува геодетски елаборат согласно издадената дозвола. За непостапување по дозволата кон АД Водостопанство е покрената прекршочна постапка до Основен суд Скопје 1 на 14 октомври 2019 година. Водостопанство во моментов врши ископ на 6 реки во земјава. Најмногу дозволи, вкупно 9, земале за уредување на речното корито на Вардар. 4 дозволи се за реката Брегалница, по 2 на Пчиња и Криварека, додека за Црна река и Осојница има по една дозвола. За секој зафат ангажирани се различни приватни фирми, кои имаат рок од 2 години да го уредат речното корито. Но Државниот инспекторат за животна средина бара ресорното министерство да ги одземе сите дозволи за ископ, оти работата на терен нанесува штета на природното богатство, а речните корита се раскопуваат без да се уредат за заштита од поплави. Барањето да се одземат сите дозволи е резултат на увидот на водостопанската инспекторка Лидија Зафировска на локациите на кои со дозвола од државата се интервенира во речните корита. Таа пред две недели констатираше пропусти во Карбинци и Штипско. Лаудате инспекторке, само така, ние ќе те потражуваме и ќе стоиме позади те. Предходно, при увид на ископ на Пчиња во Кумановско беше нападната од камионџија. Врв на абсурдите е најновата информација дека акционерското друштво водостопанство кое е носител на дозволите бара дисциплинска постапка за инспекторката која наоѓа пропусти во нивното работење. Кога водостопанскиот инспектор нема да ја врши својата работа и нема да постапи подоставено барање за вршење на инспекцијски надзор од институции, единици на локална самоуправа или заинтересирани граѓани и нема да излезе на терен да ја утврди фактичката состојба, треба да се бара одговорност за помалку продаден песок и остварен профит како резултат на исполнување на барањата во Законот за водите и дозволите, не е виновен водостопанскиот инспектор, туку исклучиво носителот на дозволата кој не постапува со гласно утврдените критериуми и услови. Додека траат препирките меѓу инспекторатот и водостопанство, прашавме во Министерството за животна средина. Што мислат за констатираните пропусти од водостопанскиот инспектор, за реакциите на граѓаните и дали ќе го прифатат барањето за одземање на сите дозволи за ископ поради несоодветно уредување на реките? Одговор од Министерството нема. Додека се чека исходот, багерите и камионите се подбудно око на жителите. Освен во Горно Конјари, локалното население не однесе и на границата меѓу Средно и Долно Конјари, каде се жалат на сличен проблем. Овде багерите копаат површински, не во река, туку во нива, каде песокот се смета за минерална суровина, па концесијата за експлоатација во надлежност на Министерството за економија. Жителите обвинуваат дека се уништува плодно земјиште. Најми башкум, сите се имаат жедонци, шиптарци, кај кушар нон, че тоа вшата, че тој ќе ми власит и бојм апел, куш мунат и куш ме дит, че ме паси саф, си куш не синиери, ме нолхит пун, јас се лет винт на морен, кај тетон, катер пе лет катуне, лет на чуј неве, лет пуноин, лет на чуј неве, на блин калибанез, на пуршкуп, еде токен на пагуин, еде лета морен, лета пуноин, лета грин. Ама што штети нук мод. Кеша бо апел, тирите министри, Крешник Бектеши, ме чу инспекцион, еве ме рисчер ту, че е кадон лејен е ре пер гърмим, ксај фирмас. Си домас, а јо што шум приоритет пр неве. Камионджиите од фирмата што копа со свирежи негодуваа на снимањето. Ова не ги изненадува мештаните кои тврдат дека добивали непристојни понуди само да не се бунат за ископот. А ја ком пара джаш двијете, уне јум ком си антор, си организатор и штројкит, дума сам шакена демонструе, а там кан сирен телефона дека кан фон си 15 евро и кие, ларгов ти пи атојит, пи барсис локале, 15 евро и кие, уне си ком пренуе. Ничин ми ком сона да ја скини поре ме пагу, му че му тарјек. Gjithmonë që shtu japin porat e kamas, që si kur shenë përbëm kojnare tepër. Shdo ditë qojnë japin me pije, qojnë porën shqitore, edhe një pjesë e kojnare sepër nuk dolin heç kërkun, përshkak se i kanë blje me pare. Japin me hangë me pije edhe nuk dolin.
Кога жителите се повлекуваат локацијата, камионите повторно се активира. Од Министерството за економија велат дека добиле представка од локалното население, но се уште го чекаат извештајот од Државниот технички инспекторат за да одлучат дали фирмата ќе биде санкционирана. И додека жителите од Горно, Средно и Долно Конјари стражарат покрај нивите и реката Пчиња, речниот, но и површинскиот ископ го вршат фирми токму од нивниот крај. Песочната депонија е резултат од ископот на Прогрес Компани, регистрирана во Долно Конјари, чиј собственик е Кјазим Османович. Во другата фирма Европрогрес, која копа површински, Кјазим Османович е управител, а собственик е Ријат Османович. Фамилијата живее во Долно Конјари и велат дека не би си правеле штета самите на себе. Категорично тврдам дека се невистините обвинувањата на дел од локалното население. Во Горно Конјари работиме согласно проект на водостопанство. Тоа не е наш проект, ние сме само подизведувачи. Но, за да се направат прагови, прво мора да се извади наносот. Нема да стигнеме да ја завршиме работата додека има активна дозвола, бидејќи имаше спор за сечењето на дрвјата и се чекаше одобрение. Во Долно Конјари пак работиме согласно добиената концесија. Во денешно време, ниту мало дете не може да подкупите за да молчи ако правите нешто незаконски. Состојбата на терен е позната. Познати се и наодите на инспекторатот и гневот на мештаните. Непознат останува исходот.